Комплетиран е конечниот состав на македонската карате репрезентација, која ќе ги брани националните бои на Европското карате првенство, кое од 10 до 13 мај ќе се одржи во војводинската престолнина Нови Сад. Македонската репрезентација ќе ја сочинуваат Емил Павлов до 60 килограми, Жарко Арсовски и Берат Јакупи до 84, Ненад Келебиќ до 67 килограми, Мурсил Мисини до 75, Драгана Манговска до 50, Симона Заборска до 55, Вероника Костовска до 61 и Ангела Мојсовска до 68 килограми. Освен деветмината каратисти кои ќе се натпреваруваат во борби, четворица ќе се претстават и во кати. Сестрите Маријана и Мишела Димовски, како и Киријана Камчевска и Фери Исиќ. Групните подготовки на репрезентацијата ќе започнат на 28 април во Дојран, а претходно во Скопје се планирани неколку турнири со цел подигање на кондиционите и тактичките способности на македонските карате амбасадори, кои со успешен настап на Европското ќе си го поплочат патот до летните олимписки игри во Токио.